Не стигнува помошта за семејството Јанковски од село Драмче, чиј дом во понеделникот го зафати огнена стихија, истиот целосно беше пеплосан. Денес пакет прехранбени и хигиенски производи, како и постелнина за несреќното семејство, безбеди општината Делчево, од каде се надеваа дека овој гест барем малку ќе ја облажи болката на унесреќеното семејство. За паричната помош и понатаму останува отворена и жиро сметката на Унибанка, на која хуманите граѓани ќе можат да донираат во рамки на своите можности. Заради целосно опожарената куќа на нашите сограѓани, семејството Јанковски од село Драмче, Општина Делчево подготви одредена донација од прехранбени продукти, средства за лична хигиена и постелнини, кое што и текако ќе им се најде на овие наши сограѓани како првична помош. Воедно, Општина Делчево искористува и оваа прилика да упати апел до сите добронамерни граѓани, бизнисмени, институции, на било кој начин и во рамки на своите можности, да им помогнат на овие граѓани за барем малку од малку да можат да се вратат во нормален живот. Откако нивниот дом пламна, засега под се уште непознати околности, вечерва ќе биде трет ден како семејството Јанковски ноќта ќе ја помине под ведро небо. Досега први кои пружија помош на настраданото семејство освен Општина Делчево, се и соседите кои досега се погрижи опожареното место во целост да биде расчистено.